Денеска е Спасовден, денот на Христовото вознесување на небото, празник кој се слави на 40-тиот ден од Воскресението на Исус Христос. Кога Христос дојде меѓу своите ученици, им даде благослов и пред нив се вознесе, и со тоа и потврди дека тој е Спасителот и дека за кратко време ќе дојде и Утешителот, Духот на вистината, кој ќе го испрати после 10 дена на денот Педесетница, кога се рачуна и роденденот на црквата. Најмасовно денешниот празник се одбележа во црквата Свети Спас во Штипско Ново Село, каде уште од раните утрински часови се собраа стотици верници. Секоја година, многу години уназад. За здравје, празник на граду, стара црква, стар празник. За палиме, за деца, за фамилија. Децата си ојдоа за Австрија сабајле, па среќен пат да и честитам и да запалам свеќичка. Инаку, црквата Свети Спас е една од најстарите во околината на Штип. Таа е еднокоробна црква за која се смета дека ја подигнал војводата Димитар во 1369 година. Второто живописување било изведено во 1601 година од страна на зографот Јован, кој се потпишал на грчки јазик. Околу неа има некропола со гробови од различна временска припадност. Неодамна Штипскиот завод музеј заврши со чистење и конзервација на фреско живописот, а најавена е и обнова на кровната конструкција.